Програма наменета за целата публика. Си било едно девојче, се викало Ангелина. Си живеело со мајка си. Не биле богати, но имале се што им треба за убаво да живеат. Еден ден мајката и рекла на Ангелина: «Мила моја, не си веќе мала. Време е да почнеш да ми помагаш. Од сегоја работа што ќе ја завршиш, ќе имаш фајде. Така ќе се договориме. Еве денеска, ако ја измолзеш кравата, млекото можеш да го однесеш на пазар и да го продадеш. А со парите купи си што сакаш». Како рекле, така направиле. Ангелина наполнила едно котле со млеко. Ја гушнала мајка си и тргнала на пазар. Весело подрипнувала по пат и размислувала колку пари ќе добие за млекото. Некаде на полпат застанала да размисли што ќе прави со парите што ќе ги добие за млекото. Во еден миг извикала: «Знам на што ќе ги потрошам». Немала со кого, па почнала да ѝ раскажува една птица. «Знаеш каков ми е планот, мила птицо? Имам прекрасна идеја. Со парите од млекото ќе купам кокошка, а таа ќе ми даде јајца, од кои ќе излезат пилиња». Ангелина продолжила да подскокнува по патот. Наскоро сретнала еден овчар. Се ги пасел овците, а Ангелина му се пофалила: «Одам на пазар да го продадам млекото. Со парите што ќе ги добијам, ќе купам кокошка. Од кокошката ќе добијам пилиња. Тие ќе ги продадам за теле. Телето ќе стане убав бик. Па кога ќе го продадам бикот, ќе си купам убава кукичка». Ангелина своите планови ги раскажала и на момчето кое ја префрлило со кајче преку реката. Зборувала со многу жар. Па момчето се восхитувало колку е умно девојчето. На другата страна на реката Ангелина сретнала магаре и нему му рекла: «Ќе го продадам млекото и со парите…» И на магарето му раскажала од збор до збор што ќе направи со парите. Магарето рикнало на Ангелина и се присторило дека магарето рекло: «Колку си умна, ти знаеш што е добра сделка». Ангелина подскокнала од задоволство. Два пати подскокнала и се лизнала. Котлето паднало и се скршило. И «Збогум кокошко, збогум пилиња, збогум теле, збогум бику, збогум кукичке, збогум на сите големи планови и соништа». Но Ангелина не изгубила се. Добила памет за друг пат. Научила нешто за цел живот. Никогаш да не смета на нешто што го нема, туку да верува само во она што го има. Убаво кажано.